Утро во Кочани осамна со снежна покривка од неколку сантиметри, што создаде идилична зимска слика на која и се израдуваа најмладите, а снегот е добредојден и за возрасните, бидејќи веднаш се почувствува чистиот воздух. Што се однесува до одвивањето на сообраќајот, дождот и снегот не предизвикаа проблеми, бидејќи во градот и котлината не се задржа на коловозите. Меѓутоа, на патиштата кон планинските предели мораа да интервенираат службите на Македонија Пат. Во текот на вчерашниот ден и денешниот, од страна на Македонија Пат секција Кочани е интервенирано со четири возила специјални за чистење снег. И тоа на патните правци Кочани — Крупиште, Кочани — Брана Калиманци, Кочани — Берово, Кочани — Пробиштип, Кочани — Пониква. Има потрошено околу 45 тони вкупно абразивен материјал сол. На патниот правец Кочани — Пониква висината на снежната покривка е околу 20 сантиметри, има забележано дување на посилен ветер, на места коловозите се влажни и имаат мали остатоци од снег. А патот е проходен за Пониква и без зимска опрема може да се мине, пожелно е да се поседува во возилото. Инаку, снежната покривка на Пониква достигна 20 сантиметри, што е одличен предуслов за продолжување на ски сезоната кај двата ски лифта. Најавите дека се очекуваат и нови врнежи можат само да ги израдуваат љубителите на зимските спортови и на децата кои ќе може да санкаат и скијаат. Врнежите од дожд и снег се добредојдени и за земјоделците, како и за водостопанствениците, поради фактот дека ќе придонесат за подобрување на хидролошката состојба во регионот и во акумулационите езера.